Во понеделник започнува 52-то издание на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија, кој секоја година во месец мај се одржува во Кочани. Фестивалот свечено ќе биде отворен во 20 часот, кога поздравен говор ќе имаат претставници од фестивалската управа. Веднаш по свеченото отворање следува првата представа на Културното друштво Стична од Република Словенија со представата Хамлет во режија на Трајче Ѓоргиев, а веднаш потоа настапуваат членовите на Аматерскиот театар на Центарот за култура Бели Мугри со представата Просидба во режија на Трајче Ѓоргиев. Во вторник, драмската секција при Средното општинско училиште Коче Рацин од Велес ќе настапи со представата Дома во режија на Слободанка Чичевска. А веднаш по нив, Колашинскиот аматерски фестивал од Црна Гора ќе одигра представата Авиоспотинг во режија на Зоран Ракочевиќ. Драмскиот аматерски фестивал ќе трае до 27 мај, така да Кочанчани ќе имаат можност да уживаат во прекрасните драмски представи на повеќе драмски друштва од Македонија и странство. Фестивалот е под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија и локалната самоуправа и градоначалникот Ратко Димитровски.